Денеска пред компаниите ги презентираме придобивките од националниот едношалтерски систем. Станува збор за систем кој ќе помогне во забрзувањето на транспортот и трговијата, во кој освен Царинската управа како координатор во целиот процес, вклучени се 16 државни институции. Новиот систем ќе овозможи целосна дигитализација на издавањето дозволи, лиценци и нивно плаќање, колективно користење на податоците од страна на институциите, можност за комуникација со системите на други земји, издавање на дозволи под еден покрив. Истиот треба да ги намали трошоците и времето на чекање потребно за завршување на извозните и увозните постапки. Ова ќе овозможи олеснување на трговијата, забрзување на транспортот, забрзана интеграција во ЕУ, а со тоа и зголемување на конкурентноста на македонските компании и подобрување на условите за водење на бизнис. Истовремено, преку имплементација на системот, ќе се овозможи унапредување на анализата на ризик за сите институции кои што се вклучени во издавањето дозволи во прекогранична трговија, со што ќе се намали бројот на контроли, а истовремено ќе се зголеми квалитетот на услугите. Уште од првиот ден на моето стапување на функцијата директор на Царинската управа, ветив резултати, а тоа се подобрување на условите за водење бизнис преку партнерство со бизнис заедницата и нула толеранција за корупција, организиран криминал и шверц. Денешниот настан и резултатите од превземените активности говорат дека ефектите се видливи. Во последната анкета на Советот на странски инвеститори, токму Царинската управа е орган од чија работа се најмногу задоволни инвеститорите во државата. Благодарам.